Цената на производите од новогодишната кошничка, која стартува на 15-ти овој месец, а ќе трае до 15-ти јануари, се намалени за 10% и повеќе. Ова го констатираа денеска министерот за економија и труд, Бесар Дурмиши, неговиот заменик Маријан Ристиски и директорот на Државниот пазарен инспекторат Владко Стојковски, откако ги посетеа неколку маркети во Скопје. Денеска бевме на посета кај маркетите Рамстор и Кам Маркет, каде што видевме дали се стаени производите кои беа понудени од самите трговците, производителите и дистрибутерите на новогодишната кошница. Видовме дека означени се со ознаката тие производи кои се стаени на новогодишна, намалени се цените од 10% и повеќе. Освен ситни забелешки во смисол на соодветно обележување на производите и ситни корекции на цените кај два-три трговски субјекта, во поголеми размери не се забележани неправилности. Можам да заклучам дека трговците, односно сите чинители на овој процес го почитуваат договореното.